откако ќе добиеме довербата на народот, а ние ќе добиеме наследните предремени парламентарни избори, се разбира доколку парламентарното мнозинство се одважи, ќе ги видите чекорите кои ќе бидат и ќе видите кои процеси ВМРО-ДПМНЕ ќе ги промени во иднина. Така што јас би бил навистина внимателен. Ја разбирам потребата за откривање на сензационализми предреме, но јас би бил навистина внимателен во чекорите кои што се одат еден по друг. Така што, ајде најпрвен да видиме дали владачкото мнозинство ќе се одважи, ќе се охрабри, ќе се осмели да ја подржи иницијативата на ВМРО-ДПМНЕ за распуштање на парламентот и распишување на предремени парламентарни избори. Потоа е втората итерација, каде што ВМРО-ДПМНЕ ќе добие довербата на граѓаните, формираме влада, па дури потоа ќе одиме чекор по чекор во процесите кои што ВМРО-ДПМНЕ ќе ги промени. И одма сега, тука можам да ви дадам одговор и на второ можно прашање, бидејќи не така одамна ми беше и тоа поставено, дали ќе бидам премиер на Република Северна Македонија. Јас и тогаш кажав, и сега ќе го повторам, дека подготвен сум да бидам премиер и за мене секогаш ќе остане Република Македонија, не сметајќи ја ова историска грешка која што ја направи владата на СДСМ и Зоран Заев, заради лични и кариеристички цели. Дали тоа значи дека ако дојдете на власт во однос на договорот од Преспа, нема да го почитувате Уставот? Ниту еден процес во историјата не е еднонасочен. Сите процеси во историјата, искуството вели дека биле реверзибилни. Прашање на времето кога повратната врска ќе се реализира. Така што важно е претходно да се случат некои други процеси, па дури потоа ВМРО-ДПМНЕ ќе може пред граѓаните на Република Македонија да го спроведе ова што денеска ние го разговараме и она врз основа на која што ВМРО-ДПМНЕ ќе гради едната своја политичка доктрина.